பாரு ராஜி Луна радили почесна сцена во што епизодије Метро во Лондон. Тоа е било 85-та. Зеда начин Метро во Лондон. Па ишла се на реално во Лондон, што е во Теку, во Скопје, да се тражи по новинама, кога ал само може да се дана, да се мислам да нажим. Трта и три дана сам тражи од листу да би натрали јемо ону прву сцену. Да сме имали рок. Ставлено се да е била епизода, имали смо рок 40 дана. Тоа е бил период кога ми е било добро. Али јас сам једно